ветувањата кои ги даваат политичарите текот на изборните кампањи се дел од програмата на нивната политичка партија која што се учествува на изборите. Доколку таа партија победи, нели формира влада во која што кај нас секогаш, скоро секогаш е коалициона, односно составена од повеќе политички партии. И во формирањето на коалицијата се комбинираат програмите од политичките партии кои што ја формираат коалицијата, и програмата на владата е составена од делови од програмите на политичките партии кои што ја формираат коалицијата. Па поради тоа не сите ветувања кои што се во партиската програма се дел понатаму и од владината програма на коалицијата која што ќе биде, која што ќе формира владата во следниот мандат. Другата причина поради која што претендентите не секогаш го исполнуваат своето ветување е фактот што главната цел на изборните кампањи е пред се победа на изборите. Па некогаш се случува ветувањата кои што се даваат да бидат или малку повисоки од она што партијата може и сака да го оспари кога ќе дојде на власт, или да бидат малку над оние што може да се исполнат, па доколку да се направи во мандатот ќе биде добро. Но доколку не, тогаш тие ветувања остануваат неоспарени, но се дел од предизборниот надпревар за освојување на гласовите.